Секој производ, секоја цена под лупа на инспекторите. Се проверуваат над 600 артикли за да се утврди дали маркетите незаконски ги поскапуваат. Министерот за економија вели дека владата постојано презема мерки за заштита на стандардот на граѓаните и нема да дозволи изигрување на правилата. Зависи од, нели, од работата на пазарниот инспекторијат. Претпоставувам дека овој месец што доаѓа, за еден месец ќе биде завршено, но за поконкретно да ви дадам поточен датум, треба да гледаме кога ќе почнат со тие контроли, колку ќе зема, колку е обемот на работата за контрола на една или две фактури, па на крај да го кажеме цело, да го известиме јавноста кој е тој датум или колку време ќе земе таа контрола. Бесар Дурмиши во отчетот за сработеното во изминатите две години, меѓу другото, истакна и обезбедени околу 20 милиони евра за финансиска поддршка на инвестициите, а дека со мерките за самовработување биле опфатени над 10.000 луѓе кои добиле вкупна поддршка од речиси 40 милиони евра. Особено висок степен на реализација има мерките за самовработување, практикантство, преквалификација и поддршка на нови работни места. Еден од најзначајните резултати е успешната имплементација на гаранцијата за млади. Во овој период 26.636 млади луѓе излегоа од статусот на невработени преку вработување, образовање или активни мерки. Мапирани се 100 административни постапки кои постепено ќе бидат поедноставени и скратени, со цел да се олеснат процедурите за граѓаните и компаниите, кои воедно се дел од реформската агенда. Продолжува и усогласувањето со европското законодавство, со фокус на развојот на малите и средните претпријатија, подобрување на конкурентноста и создавање услови за одржлив и стабилен економски раст.